ги слушате, ги читате експертите во светот, не политичарите, тие велат дека не може на ниту еден народ, на ниту една нација да и се одземе правото на самоопределување. И нам ни припаѓа тоа право. Ние 44-та година го реализиравме тоа право. Ние во 90-тите години излеговме од Југословенската федерација врз основа на правото на самоопределување до отцепување. Тоа е задолжителна норма. И во како се сеќавате, во спорот за името, еден од најпознатите судии, професорот од Кембридж, вака рече дека име, знаме, химна, грб, устав се дел од правото на самоопределување и никој не може ова право да и го одземе на Република Македонија. Ама како што гледа.